Епидемиолошката состојба во Тетово никако не се смирува. Веќе цел месец константно високи бројки. И последното деноноќе имало нови 16 приеми и 5 починати пациенти, меѓу кои жена на 39 години. Помладата генерација е најмногу на удар на четвртиот бран. Ако предходно битката со вирусот ја губеа пациенти претежно над 60-70 годишна возраст, овој бран вирусот е кобен за помладите. Народот мора да се свесне, алармираат лекарите, отиќе има се повеќе починати. Би сакал да се заштитат, да се дисциплинираат, да ја сватат сериозна болеста. Оти на вистина, еве, сме соочени со секој дневни проблеми и не знаеме за кога ќе трае ова. Ако нема дисциплина, не знам колку ќе трае, ќе ни починат многу. Види го, секој ден имаме по 5-7 починати, така да тоа не е мала бројка. Секој ден да ви починат. Али, од друга страна, гледам, И амбуланските прегледи постојано се движат кон 200 за едно деноноќе, што укажува дека ќе има нови хоспитализации. Во моментот во болница се лекуваат 124 пациенти, речиси сите со потешка клиничка слика и на кислородна поддршка. Персоналот е веќе исцрпен, мора велат да се размислува за нови мерки, оти очигледно од сегашните нема никаков ефект.